Televizija 24 vesti. Разговори за убави, возвишени нешта, но и за помалку убави, приземни, подземни. Реалноста во сите своји нијанси. За прв пат, за вас ги отвораме нашите телефони. Ги очекуваме вашите мислења, ставови и приказните што од секогаш сте сакале да ги споделите со јавноста. Секој работен ден, од 10 до 11 часот, 24 за животот. Добар ден, почитувани гледачи. Ова е емисијата 24 за животот. Денес ќе зборуваме за старите лица и за грижата за нив. Ова е едно исклучително комплексна тема, која што може да се разгледува од многу аспекти. Ние во нашите 60 минути колку што ќе посветиме на оваа тема, свесни сме дека неке можеме докре да ги разгледаме сите агли на темата старост, старење, стари лица, грижа за нив. Но сепак ќе се обидеме да дадеме барем делумно одговори за тоа какви се моментално состојбите на оваа тема, кои се активностите што ги прави државата и невладиниот сектор. Останете со нас и вие кои што веќе припаѓате на оваа популација на граѓани, но и вие на кои староста во овој момент ви се чини многу далечна. За староста и за старите лица се напишани многу книги, напишани се и многу мудрости за нив и од нив. Но ние денес нема да мудруваме. Ке бидеме конкретни. Мои денешни гости на оваа тема се госпоѓа Пенка Николовска од социјален работник од Центарот за социјални работи при град Скопје и господинот Сашко Јованов, програмски директор на невладината организација Хуманост. Јас ветувам дека денес имаме компетентни соговорници на оваа тема. Ве поздравувам, добар ден и добре дојдовте во нашето студио. Добар ден, најдосме. 2012 година е официјално прогласена за година за активно стареење. Тоа предпоставува дека идната година токму на оваа тема ќе има многу кампањи, многу активности. Годинава пак е година кога се вршат подготовки за таа идна година, нели да биде што поефективна во решенијата што ќе се донесуваат и во кампањите што ќе се спроведуваат. Овој разговор би го започнала со вас, госпоѓа Пенка. Нашата држава Македонија минатата година донесе национална стратегија за стари лица со важност од 2010 до 2020 година. Што содржи оваа национална стратегија? Дали за прв пат носиме ваква стратегија? Кои се конкретните нешта што во неа се содржани? Значи, за прв пат е донесена ваква стратегија, која има за цел подобрување на квалитетот на животот на старите лица. Таа стратегија е меѓуресорска, значи офаќа повеќе ресори, како Министерството за здравство, значи Министерството за финансии, пазарот на трудот, образованието, социјалната заштита, се во со цел за да подобрување на квалитетот на старите лица. Во таа стратегија се содржани голем број на системна мерки, значи, кои ќе придонесат за подобро живење на старите лица. Значи, што подразбира тие системна мерки? Значи, подобрување на социјалната заштита, значи, за старите лица, здравствената заштита, заштита на старите лица на пазарот на трудот, значи, да видат заштита од насилство на старите лица. Ние сведоци сме секојдневно каде имаме кои ги пријавуваат старите лица дека често пати им се случува такво насилство. Потреби, насилство и така натаму. Па велиме, комплексна е темата. Да, кај нас постои оделение за насилство, кој ги опфаќа покрај другите насилници и за старите лица. Значи, преземаме мерки и активности во однос на заштита на старите лица.
До сега, велиме, немаше таква стратегија. Дали сметате дека оваа стратегија практично значи правец? И до сега имаше грижа за старите лица, имаше институции, имаше закони и така натаму. Зошто беше потребна ваква стратегија? Стратегијата беше потребна за да може да се подобри квалитетот, значи со преземање на пошироки систем на мерки. Значи за старите лица може да се подобри квалитетот на живење на старите лица. И до сега имаше, мислам, социјалната заштита, значи, ги опфаќаше старите лица и понатака ќе ги опфаќа, меѓутоа, значи, мора да се проширува грижата за старите лица. Значи, има нови сегменти, нови начини на како тоа да се прави во иднина, значи, заштитата на старите лица, мерките кои треба да се превземат, тоа значи проширување на грижата за старите лица. Да пример, подобрување на здравствената заштита, нели, на старите лица. Ние знаеме колку е таа потребна за тие лица. Најмногу им е потребна, нели, здравствената заштита, социјалната заштита. Значи, проширување во однос на преку зајакнување на капацитети на семејствата за старите лица. Значи, мора да се работи, тоа е предвидено и во стратегијата за старите лица. Преку проширување на капацитетите за сместување на старите лица, за дневното згрижување на старите лица, кое подразбира формирање на клубови, дневно згрижување, ние знаеме дека има потреба, значи, и во нашата држава, за да се згрижи едно старо лице, нели, имаме нивните семејства се ангажирани околу работа, нели, и преку ден, за да не бидат сад сами, може за днев, да се згрижат дневно, да бидат згрижени, повраќањето од работа да си се да си дојдат дома тие стари лица. Оние лица што се сами, исто така им е потребна преку ден да се формираат, предвидени се клубови за стари лица, каде што ќе можат да се ангажираат, да речиме, исто така и образовниот процес е опфатен во таа стратегија за старите лица, каде можат да во тие клубови да им се прочита нешто, да бидат во тексо што се во дневните, секојдневни случувања во државата. Значи, предвидени се многу нови ниво таа стратегија, кој што се разбира и етапно ќе се реализираат. Тоа не значи дека она не може да претепи и проширување. Сигурно, да речиме, затоа што и велиме и предлагање. Точно. Дека таа е за едно планирање на нештата за до 2020 година. Се вели дека Македонија е земја во која што се повеќе старее населението. Значи, стануваме земја со поголем број на стари лица. Тоа не е тренд, би рекла, само во Македонија, туку и во светот, затоа што факт е, познато е дека наталитетот секаде во светот опаѓа, но истовремено, од друга страна, пак долговечноста на луѓето станува се поголема, се продолжува векот на човекот, благодарение, верувам, на новите медицински истражувања, технологии и така натаму. Господине Јованов, вие сте единствената, според моите сознанија, невладина организација во Македонија, која што се занимава со проблематиката на старите лица, на грижата за нив, за состојбите, актуелностите, што се врзани за оваа популација и така натаму. Кажете ми, од каде воопшто идејата да се формира млади луѓе, да формираат ваква невладина организација на оваа проблематика и колку време веќе постоите? Па, Хуманов се здружение за напредување на условите за грижа и сместување на стари и изнемогнати лица. Постои од 98 година, каде што предходно се вршеле некои истражувања и анкети. Меѓутоа, ние младите, значи, ја преземавме, а и активно работиме повеќе на полето за реализирање на проекти кои што ќе бидат од огромно значење за старите лица. Од 2009 година, односно кога сметавме дека, неви со последните податоци кои што спомнавте и вие, дека Македонија станува нација со старо население и сметаме дека условите за грижа, за сместување или било како за старите лица или оние проблеми кои што најчесто се очуваат старите лица, на некој начин треба некој да почне да ги решава и да се дојде до степен да старите лица имаат
убава и старост, едноставно да бидат третирани и изгрижени на начин кој што треба да бидат третирани и изгрижени. Ние велам од каде идејата воопшто млади луѓе да се занимаваат со оваа проблематика. Обично постојат и организации кои што ги сочинуваат луѓе кои што се веќе во пензија, нели, па се грижат за своите колеги. Ако земам од моје лично искуство, значи јас имам работно искуство 9 години со старите лица и сметам дека до крајот на мојот живот секојаш ќе ја третирам ова проблематика и секојаш ќе бидам со старите лица, значи тоа е еден вид карма кој што некој човек значи го прати цело време и колку и да сакаш да се отргнеш од сето тоа, кармата си е карма и секогаш ќе биде со тебе. Така. Колку време постои вашава невладина? Па, како што кажав, значи постои од 98 година, значи претходно се направени некои истражувања и анализи, меѓутоа од 2009 година. Не официјално велам како хуманост, како од 98 година. Дали вие, како невладина организација, велам единствена во државата која што се занимава со оваа проблематика, бивте вклучени во изработката на националната стратегија за стари лица? И воопшто, каква ви е соработката, значи каква е соработката на невладиниот сектор со државните институции кога станува збор за оваа проблематика? Па, ние бевме исто така вклучени во изработката на Националната стратегија за стари лица, како дел од нашето искуство, кое што сакавме да им го пренесеме во процесот на вон и социалната социјална заштита. Значи, нашата соработка со Министерство за труд и социјална политика и Заводот за социјални дејности е во добра координација, односно секогаш имаме одлична и добра соработка. Се надевам дека и таа соработка ќе продолжиме на многу активности кои што се однесуваат за старите лица и сметам дека невладиниот сектор секогаш треба да биде во добра координација со владиниот сектор затоа што на некој начин ние сме луѓето кои што некогаш идеме на терен и фактички ги сознаваме потребите и проблемите кои што се сочуваат на старите лица, така да заеднички би можеле да се направи еден добар пакет кој што ќе биде од исклучителна важност и значење за старите лица. Што е она актуелно што сега го прави хуманост? Па, хуманост од овај месец па се до декември 2011 година треба да направи едно истражување, односно треба да направи севкупно истражување и анализа на потребите и форми за заштита на старите лица. Значи со овој проект ќе бидат опфатени повеќе општини, значи ќе биде опфатена општина Аеродром, Кисела вода, Центар, Карпош, Ѓорче, Скопските само? Да. Тоа се уствари сите оние општини кои што со последниот попис имаат зголемен процент на старо население. Со тие истражувања треба да колку стари лица ќе бидат опфатени? Ќе бидат опфатени, значи и до стари лица. Значи со тие со тоа истражување фактички ние треба да дознаеме што е она всушност што им е потребна на старите лица, затоа што претходно господија Пенка кажа дека националната стратегија треба да е направена со цел да се подобри квалитетот на живот на старите лица. Ние со тоа истражување така ќе увидиме на колку проценти од старите лица им е потребно, да речеме, дневен центар, на колку проценти им е потребен клуб, колку проценти им е потребно да се развие, значи, сервисот за давање на помош во домашни услови, колку старите лица би сакале да се изградат нови домови за институционално сместување на старите лица. Значи, исто така треба се направи една цена на чинење од корисник за сите овие услуги кои што би ги добивале. И што е всушност, кои се оние проблеми кои што најчесто се случуваат старите лица. Ние како што кажавме дека претходно секогаш се залагаме како за вон и социјална заштита на старите лица, односно сакаме да колку што може старите лица повеќе да останат во своите домови. Значи тоа сепак нели природна средина, меѓутоа треба да се постојат и институции кои што ќе ги изгрижуваат старите лица, меѓутоа ако земеме дека вон и социјалната форма според нас е една поевтена мерка
во однос на старите лица и во однос на, на државата, тогаш можеме да кажеме дека, како што спомнавме и преходно, дека Македонија е земја со старо население и такако треба добро да се развие нели ова во институционална заштита на старите лица. Така, јас би рекла дека вие во наредните месеци, како што рековте до декември, ќе направите едно скенирање на просторот на државата наша во однос на оваа проблематика. Од вашето искуство, госпоѓа Николовска, колку на старите лица им е потребна помош и како може според вас најдобро да им се помогне и како тоа го прават центрите за социјална работа? Центрите за социјална работа, секако, нели, со Законот за социјална заштита се офатени старите лица кај што им се помага. Значи, имаат право, значи, во Законот за социјална заштита, оние лица кои немаат средства за екзистенција, не се вработени, не остварили пензија, значи не работеле никогаш, да добијат постојана парична помош која изнесува за самец околу 3200 денари, а за две стари лица околу 4500 денари. А исто така има и другото право помош и нега од друго лице, таа не е зависна од приходи. Значи, доколку утврди лекарската комисија, донесе наоѓа и мислење и остваруваат. Тоа исто така, дијагноза? Така, да. Со дијагнозата, прва и втора група има 3700 и 4500 денари она изнесува. Значи, во однос на материјалната страна, значи, ние проценуваме, ги посетуваме, значи, како ги откриваме. Значи, ние може да дојде некој да ни каже дека таму има старо лице, нема средства за екзистенција, нема ништо, ние ги испитуваме. Онаму кај што се разбира, треба да се достават и документација, нели? Прво, идентификација на тие лица. Значи, лична идентификација се подразбира што? Нели? Лична карта, државјанство, нели? Основно е да е државјанин на Република Македонија. После тоа, доколку не може, останатите документи, управа за приходи, приходите да ги утврдиме, нели треба, таму и ние настапуваме со вадење на тие. Значи, дел од документите може Центарот за социјална работа да им помогне да ги извади. Значи, се грижим, може да интервенираме ако оцениме во тој момент дека им е потребна еднократна парична помош. Исто да им помогнеме во тој момент, ако немаат средства, било за вадење документи или додека го оствари правото за да може да екзистира. Многу потешко, значи Центарот за социјална работа не може сегде да стаса, нити може да го истражи тоа. За поздравување невладината организација која ќе го направи истражувањето, потребите на старите лица се различни, нели? Во зависност и од средината, нели? Ние знаеме во руралните средини што имаат потреба, да речиме, старите лица. Различна потребата, односно, во градот. Вие главно во градот ги третирате, да, во Скопје? Не, не, ние ги, мислам, ги третираме и селските средини. Значи, Центарот за социјална работа, значи, го сфаќа целоскопско подрачје и селските средини. Значи, има и некоја бројка? Со колку луѓе во моментов имаме работите? Вкупно на ниво на град Скопје околу 4000 корисници на постојана парична помош и околу 6-7000 на помош и нега од друго лице. Значи, помош и нега од друго лице можат да остварат и пензионери. Додека постојаната парична помош можат да остварат оние кои немаат средства, кои немаат блиски сродници или имаат блиски сродници, а до 5000 денари по член. Значи, ако се над 5000 денари, значи, се утврдуваат приходите за да може да им се помог. Значи, не ги оставаме руралните средини, ако има стари лица кои можат да... А во Законот за социјална заштита исто така, има, да речеме, предвидено, ако старите лица имаат имот и не можат да го обработуваат или тој имот, веќе, можат да се јават во Центарот за социјална работа, да кажат дека тие имаат имот, меѓутоа не се способни и нема до што да екзистират. Тогаш Центарот за социјална работа, значи, го испитува случајот, го посетува, нели, секогаш посети правиме дома, и потоа средствата за таа намена, значи, ги одредува Министерството за труд и социјална политика, тие можат да бидат на месечно ниво повисоко од постојаната парична помош. Значи, тоа е предвидено во Законот за социјална заштита. Значи, тоа им се нуди на старите лица. Кога зборуваме за пари, никогаш никој не е задоволен. Станува збор, навистина, за мали суми, кои што се симболична помош, би рекла, меѓутоа тоа е што е. Таа е државата, тоа се фондовите и така натаму, еве, вие сите
со заеднички сили ќе работите на подобрување на нештата, верувам, и на зголемување и на паричните средства што сега им се даваат на старите лица кои што се кои што ги немаат, кои што немаат никакви приходи и така натаму, а сепак некако треба да бидат треба... разни форми на помош на так. старите лица, на пример, може и во дневен оброк, нели? Кај нас работат кои исто така, сепак оние лица кои можат да се движат. Али овие услугите во домашни услови, значи, неминовно и се предвидени во стратегијата дека ќе ги развиваме. Не само ние и невладиниот сектор. Јас би рекла дека многу може да допринесе невладиниот сектор во однос на овие услуги на старите лица. Независно каде живеат, дали во град или во село. Невладиниот сектор, или поточно Сдруженијето Хуманост, изминативе години имаше навистина имаше неколку проекти и навистина успешни акции кога станува збор за грижата за старите лица. Кажете ми за какви активности, какви проекти реализиравте во изминатиот период, кој беше фидбекот од тие проекти и дали планирате и во иднина нешто во таа смисла да организирате. Но пред да почнете зборувате, јас ќе ја замолам режијата овој дел од разговорот да го илустрира со инсерти кои што ги донесовте вие токму на тема предходни активности. Да, повелете. Па, ако збориме моментално за за се оно што се случило како активности, како реализирани проекти, ние можеме да ги издвоиме, значи, некои проекти кои што ги одбележале Хуманост како еден вид невладен сектор или еден невладен организација кој што се грижи за старите лица. Ке го спомнам тука сервизот за давање помош во домашни услови, кој што мислам дека ја одбележа 2009 како еден вид на давање помош на старите лица, кој што за жал се одвиваше во една општина, односно во општина Аеродром, меѓутоа ги на некој начин ги многу актуелен и доби голема гласност, вака, само не знам колку луѓе беа тогаш опфатени со тоа. Значи, не претходно пред да го почнеме со работа со сервисот за давање помош во домашни услови, ние бевме на посета, на еден вид на обука на нашиот кадар во Будимпешта, каде што ги посетивме ваквите хосписи на еден начин, за жал во Македонија, имат тие хосписи, значи, и сервис за давање нега во домашни услови, меѓутоа тоа на сосем друг начин реализирано, меѓутоа нас не беше поентата да ги видиме сите оние работи кои што се случуваат и како треба да се добро да се организира еден сервис за давање помош во домашни услови. Тоа искуство што го стекнавме таму, повраќањето го пренесовме и тука, значи започнавме со сервисот за давање помош во домашни услови, каде што се даваше како медицинска, така и психосоцијална поддршка. Значи се имаше стручен кадар од доктор, сестра, социјален работник, психолог, физиотерапевти, негователи, каде што од понеделник до петок одеа во домовите на старите лица, односно со ние имавме зацртано дека со тој проект ќе уфатиме 30 лица, меѓутоа бидејќи овој проект беше финансиран од бизнес секторот и направивме еден вид кампања да го за да можеме да го прошири бројката на корисници, тогаш од 30 се зголеми на 37, со тоа што ги опфатиме и луѓе во терминалниот фаза од својата болест. Така да, тоа беше еден вид на палиативно згрижување на тие корисници. Значи, негователките буквално одеа секој ден им помага, физиотерапевтите во зависност од потребите, бидејќи претходно пред да се почне со работа, сите оние лица кои што беа на списокот, кои што ги добивме од сите приватни установи на територија на општина Аеродром, па направивме увид, па социјалниот работник, психологот и докторот увидоа кои од сите тие стари лица имаат навистина потреба да ги користат овие услуги и кои од услугите им е најпотребна. И сметам дека по завршувањето, дека и понатаму, значи, сепак е актуелно, дека старите лица на некој начин за време на реализирање на тој проект, за жал, ќе спомнам дека траеше 6 месеци,
Меѓутоа, сите оние финансиски средства кои што беа собрани од бизнес секторот, ни дозволија до тој временски период да се реализира самиот проект, бидејќи сите овие услуги кои што ги добиваа старите лица беа бесплатни за нив. Значи, не плаќа, него секојдневно ги добиваа бесплатно, затоа што претходно кажавме дека имам доста од старите лица кои што не можат да избиат финансиски средства за да ги добијат овие услуги, а имат огромна потреба од ваков вид на услуги. Така. Значи, по задоволни бевте и вие од кампањата, задоволни беа и луѓето што беа вклучени, иако е тоа релативно мала бројка во нашава држава, сметам дека е голем бројот на луѓето. Има огромна потреба од ваков вид на сервис. Ние значи, по завршувањето, заедно со Центарот за истражување и креирање политики, односно со введување реформите на здравството на диагностичко сродните групи, каде што таму кажува дека се намалува престојот во болница, односно ако самиот корисник би требало да речеме да остане подолг временски период, му се скратува периодот на сместување во болница и тој таа нега се префрлува во домашни услови. Затоа и текако е треба добро да се развие овој вид на волни социјална заштита, односно сервисите. Ние ги посетивме сите градови во Република Македонија, каде што заедно со сите невладени организации кои што делуваат активно во самите градови, значи представник од самата општина кој што се во делот на социјална заштита, се со цел да го пренесеме нашето искуство, се со цел да видиме како би можело најдобро да се организираат овие сервиси за давање помош во домашни услови, затоа што ако земеме не далеко да речеме во како тоа организирано, како што кажа во Будимпешта, наместо да земеме во Словенија и Хрватска како тие сервиси се организирани, значи 70% од цената на чирење од еден корисник, кој што ние кажавме со новиот проект треба да го направиме тоа истражување, го финансира самата власт и 10% од чинење на еден корисник финансира општината. Значи, другите 20% ги корисникот ги плаќа сам, што е односно една многу мала сума, ако земеме дека тоа би можело да е 3000 денари, како што каже господин Фенка, некои луѓе добиваат и нега, која што ми е навистина потребна, може да слободно се применува за овој тип на услуги. Значи, во Будимпешта тоа е реализирано исто така, меѓутоа, они имаат направено да 1% од данокот од сите големи фирми биде пренаменет за овие, за волни социјалната заштита, но за сервисите. И они имаат исто така, да речеме, помош да биде добра идеја од фондации. За нашата власт. Секако. Значи, тоа е еден проект кој што кажав буквално го одбележа 2009 година и кој што работиме на тоа поле за да понатаму и такако биде имплементирано во сите општини, не само во Скопје, значи во Македонија. Така не би само било во градските средини, да, и во руралните средини. А друг проект кој што исто така го реализиравме за да им помогнеме на старите лица во руралните средини, значи тоа е во Јусифово, каде што проектот беше да го направиме Јусифово подобро место за живење, каде што на старите лица им беше случаен избор Јосифово. Па случаен избор за тоа што сакавме да опфатиме рурална средина, Јосифово имавме подршка е, од рурална средина да, во Гевгелискиот крај, да кажам. Имавме подршка од значи бидејќи тоа беа бесплатни акции каде што може да се провирува крв, шеќер, значи посета, каде што исто така отворивме и наша канцеларија во Јосифово за да можеме младите луѓе во Јосифово да ги обучиме за да прават проекти и на некој начин да останат во својата средина, меѓутоа да работат на полето од невладениот сектор, да може да им помогнат на старите лица кои што се во нивната средина. Ние погледнавме, погледнавме кадри со децата, тоа да, станува се спорта. Тоа е големи и мали, кој што беше финансиски поддржан од Холандска амбасада. Односно, траеше цела година, цела 2010 година, каде што стари лица, кои што се сместени во институции, стари лица кои што се пријавиле, ги носевме во посета на градинки во општина Газибаба и во општина Чаир. Односно, се дружеа со децата на возраст од 5 до 6 години, тоа е големата група на во градинките, каде што заработува најразлични предмети кои што се во склоп со програмата на самата градинка.
И целта на проектот беше да се негуваат моралните и традиционалните вредности, односно да старите физички активни стари лица ги носиме, да поминат еден известен период, да видат дека со староста не завршува со самото пензионирање, дека на 65 години значи може секој да биде креативен и може да биде успешен во било кое поле. А исто така на децата сакавме да му кажеме дека староста не е болест, него тоа е дел од нашиот животен циклус, на наше огромно значење за тоа што беше подеднакво прифатен како и од старите лица, така и од децата. Значи имавме неверојатни добри креативни изработка на креативни предмети кои што они ги правиа. Дружењето за време на изработката, за време на пошто изработува тие се дружат негде колку 2-2,5 часа, значи правиа предмети после заеднички руча. И потоа нели се заминувавме од самата градинка, меѓутоа грижата и помошта која што сака да ми ја пружат децата за тоа што беше од огромно значење и јас се гордеам со овој проект, затоа што овој проект го аплициравме исто во Ерсте фондацијата, каде што од 12 земји од цела Европа и 1800 проекти влеговме во 130 проекти, каде што сега од 19 до 20 ќе наш представник ќе отиде во Прага, каде што ќе се дружи со сите тие 130 организации. И од 19 до 20 ќе бидат соопштени првите 30 победници. Се надевам дека ќе бидеме во првите 30. Така, да. И од огромно значење за тоа што самиот проект ги даде оние очекувани резултати кои што ние сакавме да ги добиеме и еден вид признавање на оно што е сработено во текот на 2010 година од некоја си фондација која што смета дека проектот заслужува да биде во првите 130 или пак во првите 30, се надевам. Значи, прво честитки за тоа што воопшто сте номинирани во таа категорија. Ви посакувам успех, посакувам да добиете награда. И сега тука ќе направиме мала пауза, бидејќи следува терминот за флеш вестите, а потоа повторно се враќаме во студиото, ги отвораме, почитувани гледачи, за вас нашите телефони. И вообичаено за првите двајца што ќе се вклучат во емисијата и овој пат во соработка со издавачката Куќа Ѓурѓа доделуваме по еден наслов. Овој пат станува збор за извонредната криминалистичка драма Стапица за глувци од познатата авторка Агата Кристи. Се враќаме повторно во студиото. Госпоѓа Николовска, слушнавте за активностите што Сдруженијето Хуманост ги изведуваше во изминатиот период. Верувам дека вие сте запознаени со барем со делот тие активности. Колку тие вам ви помогна, како на Центар за социјални работи, како на институција која што меѓу другото го спроведува и системот за социјалната заштита? Секако дека сме запознати со работата на тоа невладино сдружение, кој јас многу го поздравувам, секако доста ни помогна на нас во Центрите за социјална работа и Министерството за труд и социјална политика. Значи, од тука се согледува потребата за проширување на ваквите проекти. Значи, за клубовите на старите лица и дневно згрижување. Значи, и помошта во домашни услови. Секако е многу неопходна и неминувна. Поготово во руралните средини. Ние знаеме дека старите лица во тие селски подрачја, да ги наречам, потешко се убедуваат да бидат негде сместени во некоја институција или дом за стари лица. Тоа заради менталитетот, заради менталитетот, во голема мерка. Да, во голема мерка тие не прифаќаат, а не само тие, него и нивните синови и ќерки се плашат како да ги сместат. Додека во градското подрачје, иако тој менталитет и тука е присутен, меѓутоа немањето каде да живеат заедно, нели старо лице има други потреби, имаат мали деца, и тогаш се одлучуваат да ги сместат во домовите за стари лица. Центарот за социјална работа исто така, значи има една мерка или е форма на заштита, значи сместување во старските домови. Колку старски домови има во Република Македонија? Во Република Македонија има 4 старски домови. Тоа се Куманово, Прилеп, Битола и во Скопје. Гледа. Се тука ќе ве прекинам, бидејќи од режијата ми јавува дека имаме гледачна линија. Добар ден, повелете, кој ни се јавува?
Ало, добар ден. Добар ден. Се јавувам Деспина од Охрид. Да, повелете, драго ми е. Па... Имате ли прашање за нашите денешни гости? Не, немам само гост. Така се јавив. Поздрав до гостите. Благодариме. И до вашата емисија. Ви благодарам многу. Ви благодарам што сте наш гледач. Бидете со нас секој ден од понеделник до петок, од 10 до 11 часот. Фала многу. Рековме, постојат 4 домови за стари лица во Македонија. Се чини и реално е, дека тоа е многу малку. Тоа е многу малку, затоа во таа стратегија е предвидена изградба на, значи, на повеќе старски домови. Значи, зборуваме за државните домови. За државните зборуваме, се изградија во меѓувреме многу приватни, приватни, да направиме таа разлика. Зборуваме за државните. Така. Има разлика околу државните и приватните, околу цената се разбира. И ние знаеме кој може да ја прифати таа цена, кој не може да ја прифати. Локалната самоуправа, значи, обштините, значи, исто така во таа стратегија се е предвидено, значи, да градат старски домови. Значи, и тие да се уклучат, значи, во грижата за старите лица. Значи, неминовно е локалната самоуправа. Ама тоа, да, веројатно ќе биде одредено заедничко, каде, која секако, локална, јасно, нали? Секако. Зависи сега, тоа може градотско, може да бидат дел од обштините, може да бидат... Не, тоа да кажем, и во тој дел треба да има тоа стратегија, се, треба да има после, систем. Секако, таа да стратегија, значи, тие ќе ги предвиди тие можности, да, каде, каде што... Е да, каде е неопходно, ете и вашето истражување, значи, ќе се направи, може ќе помогне, тоа, секако, така? Сигурно ќе се прошири тоа истражување, да, и таму ќе се изградат тие домови. Како е начинот на сместување, да искористам оваа прилика, да ги информирам гледачите, значи, во центрите, да се обратат во центрите за социјална работа за сместување. Оние лица кои немаат средства, значи, да го покријат трошоците, ги покрива државата, односно Министерството за труд и центрите за социјална работа. Значи, државата ги сноси трошоците за нивното сместување. Додека, се како се испитува тоа, сепак постои нормално документација, се гледа дали има приходи, нема приходи. Нема блиски или има блиски сродници. Ако има блиски сродници, исто се испитува дали тие се во состојба да го издржуваат или не се во состојба. Мислам да плаќаат, да партиципираат во домовите. И оние лица кои се пензионери, кои не им достасува пензијата, тогаш центрите за социјална работа им плаќаат разликата. Во таа стратегија исто така е предвидено подобрување на квалитетот на живење во домовите на старите лица. Значи, и таму треба да се прошири, нели, секако, активности да има повеќе, да се одржуваат повеќе, да бидат ангажирани старите лица, значи, да не е монотоно, да имаат комуникација, значи, што се дешава во надворот, домот, например, да се дружат со помлад, нели, да бидат интегрирани, да бидат интегрирани, тие, значи, тоа, нели, го сакаат, секако, секогаш, да, секогаш, да, нормално дека го сакаат. Ние сме имале прилика, кога е денот на старите лица, да ги, ние ги посетуваме и онака старските домови, меѓутоа, кога ќе се однесат децата, например, таму, и заеднички ќе седнат да се дружат, тоа е, чувството е, на доживување на старите лица е огромно. И има потреба од такво згрижување. Како вие гледате на моменталната состојба со згриженоста на старите лица? Би рекла, и вие се согласувате со тоа, и го потенциравте, да, и предмалку, дека, мислам дека е најдобро кога би имало, би постоеле услови секое старо лице да остане во своето семејство, со својот подмладок, затоа што тие така се чувствуваат најсречни. А не само што најсречни се во природни услови на живење. Може би, како што предходно кажавме, самиот менталитет е многу поразличен. Збориме во помалите средини, отколку земеме во Скопје. Меѓутоа, како што спомна и господин Јапинка, за жал во Македонија има само 4 државни домови каде што старите лица имаат еден вид субвенција. Значи, пола самата сума ја плаќаат они, пола ја плаќаат самата држава. Меѓутоа, сметаме дека тој капацитет е за сместување многу мал.
Значи кажавме дека покрај овие 4 државни домови постои и приватни домови каде што се регулирани на сосем по друг начин, меѓутоа сепак и тие приватни домови не може да ги задоволат значи со ограничен капацитет затоа што имаме потреба од сместување на старите лица, ако земеме дека и во источниот и во џеб да бидеме реални затоа што сумите што се таму. Да, меѓутоа ако се направи да речеме некоја си добра координација помеѓу ови да државата и овие приватни домови за да имаат како што е со државните домови, тогаш верувате дека ќе биде многу на подруг начин сето тоа организирано. Ние сме ги посетували и државните домови, имаме одлична соработка со Мајка Тереза, значи со сите други приватни домови, затоа што имаме активности, како што кажа господин Пенка, недела на стари лица, значи исто така носиме и деца да ги посетат тие лица. Ги посетуваме и сите стари лица кои што се во пензионерските клубови на локално ниво. Чекайте, како мислите координација? Мислите дека може државата нешто да помогне во однос на приватните домови во смисла на свои, да речам, луѓе кои што немаат изворна средства да ги сместува во приватните, па таму да партиципира или јас лошо ве разбрав. Како да се искоординираат државните со приватните? Зато што сметам дека, да речеме, државните домови се на, или под самата така Држава, меѓутоа приватните домови се на многу по друг начин регулирани во однос на сето тоа. Меѓутоа сметам така дека кога сето тоа добро би се спакувало како еден добар производ, да речеме, сега секој добар производ нели добро се купува. Меѓутоа ако сето тоа се направи онака како што треба и да не само државните, него да имате известни дали да искористување на средства или било како да државата да партиципира државата во приватните тоа што би било тоа ве прашувам тоа се да може да Саше вакси значи во таа стратегија во тие мерки значи што ќе се развиваат има исто така предвидено дека ќе им се понуди од страна на се разбира државата Министерството за труд и социјална политика на приватните домови во смисла да се закупат неколку лежај таму. И таму да ние како центар за социјална работа, центрите за социјална работа да ги сместуваме. Значи има така и тоа е добро, значи да може и таму да бидат сместувани, се разбира тоа. Така за да може и тие капацитетот да не биде само во државни институции да бидат и во ова. И уште нешто, значи оние корисници да повторам да не има забуна кај гледачите, оние корисници кои имаат пензија а не им, таа е мала, не им стасуват за доплата, значи доплаќа. А оние кои немаат исцело плаќа, Министерството за труд и социјална политика за нивниот престој. Пошто Саши рече само доплатата со пензијата, па затоа се надоврзав на него. Може јас погрешно се изразив. Не. Сакав само да спомнам околу нели грижата на старите лица. Ние значи со сите оние средби кои што ги имавме на локално ниво, да кажеме дека во источна и југоисточна Македонија значи нема нити еден дом, нема нити дневен центар. Се, така. Да. Значи сите оние луѓе од таму се приморани да ги сместуваат во државните домови кои што се стационирани, кои што спомна господин Пенка во Куманово, Прилеп, Битола и Скопје. Или пак во приватните домови кои што претежно се стационирани во Скопје, чинам дека имаше еден во Неготино приватен дом. Или пак да се снаоѓаат како знаат и умеат. Точно, или пак во спомнавме руралните средини ние на покана на општина Виница отидовме на една информативна средба да им сака да им објасниме нашето работно искуство во однос на сервисот за давање нега во домашни услови каде што во околните села кои што ги опфаќа самата општина има доста старо население кое што е оставено само на себе затоа што нели младите сепак се иселуваат за да најдат подобар услови за подобар живот, а старите лица остануваат во нивните домови. Меѓутоа потреба за да им се помогне е на тие стари лица е огромна, па ни споделя искуство дека некогаш старите лица сами со себе си помагаат, значи оние што е поблиску до тој што да меѓу себе, себе си помага за да може да обстанат. Начинот на кој што да речеме тие стари лица се на некој начин во руралните средини се на некој начин и исклучени од сите информации, од сите активности, значи сепак се затворени во една средина кој што живеат и, да речем, ако во едно село има 10 куќи, тие комуницираат само со тие луѓе и останува информациите тука.
Затвореност да, на секој начин. На секој е начин, значи исклучени се сите активности што може би се случува, да речеме, во има доста пензионерски клубови кои што организираат екскурзии, кои што на се прават некои посебни начини, тие не се вклучени за жал во сите тие. Ние правевме на како еден прилог проект кој што сакавме да го фатиме сите оние неруални средини, за да ти луѓе бидат навремено информирани, да бидат социјално вклучени во било каква активност. Збориме, претходно кажавме дека има и стари лица кои што немаат право на не може да го остварат правото на пензија. Меѓутоа, ако земаме со едно истражување, имаме дека во Израел, да речеме, луѓе кои што се на 65 години, кои немаат ни социјално, ни пензијско осигурување, во страна на државата им ја доделен простор каде што тие се сместени, меѓутоа они се организираат на сосем друг начин, значи изработуваат најразлични предмети каде што во текот на денот, каде што тие предмети од стакло, глина, текстил, кукли и било што, ги продаваат, се имат своја продавница каде што ги продаваат, значи луѓето знаат дека се доста информирани, ги купуваат и тие така обстануваат понатаму да живеат. Значи си плаќаат здравство ако им потребно има потреба од нешто. Спомнавме дека исто така ќе се надополнам дека во Струмица кога веќе тука е менталитетот, дека е отворен дневен центар со сите оние стандарди кои што треба да ги содржи еден дневен центар. И меѓутоа сепак не е доволно, не бил искористен за тоа што, нели кажавме тука менталитетот дека ако јас го однесам моето ста мајка ми или татко ми или било како, па како ќе бидам разбран. Меѓутоа, како што кажавме, ние стануваме нација со старо население, старите лица имаат потреба, огромна потреба од грижа, огромна потреба од нега, огромна потреба од социализација, затоа што ние имавме исто така еден пример каде што на старо лице кој што живее само 5 години нема излезено од својата средина, значи од местото на живење и ги изгубил сите оние контакти со сите оние пријатели и роднини кој што претходно нонстоп комуницирал. Па така да со огромна социјална и психолошка поддршка тоа старо лице веќе се дружи со своите комши, значи сите стари контакти кои што претходно биле завршени се обновени. Значи сакам да прашам колку такви дневни центри има во Македонија и дали е тоа единствен во Струмица. Тоа го замислувам како градинка, како градинка, така. Чашка, во Чашка, центарот за социјална работа од Велес кој отвори неколку години се, не знам точно кога, колку. Исто така е дневен центар, кај што се дружат, тоа е сепак рурална средина, изработуваат некој плетот. На кој принцип е? Од во текот на денот до некој известен период? Тој денот како градин, да, дневен центар, као во градин, да. Така може би ова звучи клубо, меѓутоа. И добиваат некој топол оброк, се дружат, изработуваат нешто, сепак не е он доволен или овај. Значи тоа мора да се шири и да има повеќе. Да опфати цела територија на ниво на Македонија. Тоа е како и на времето нели имаше клубови, да речеме, пензионерски клубови и сега ги има. Да. Каде што пензионерите преку ден се дружат и шахот нешто. Сосема се нешто друго. Да, тие се дружат и, да речеме, играт. Да, а меѓутоа тука, како што кажавме, остануваат подолг временски период. И оброки. И добиваат оброки, има некој лице кој што на некој начин ќе се грижи на нив. Ја опфаќа само пензионерите, тука е и разликата. Значи, еве ова ваше истражување што го спомнавме на почетокот, меѓу другото треба да даде одговор и на ова прашање. Каде се ни е потребен таков дневен центар? Дали воопшто ни се потребни? Дали ќе бидат тие искористени или промашени инвестиции, да речеме? Во тие општини секако дека ќе се знае, да речеме, може би во аеродроме има огромна потреба од таков дневен центар. Меѓутоа, во општина центар има потреба од сервис. Значи, сето она што ние треба да го направиме на крајот како резултат, треба да кажеме во кој од овие општини кои што е со голема процентална застапеност на старото население имат потреба. Значи, ние ќе видиме каква потреба имат. Спомнавме дали има за дневен центар, дали за сервис, дали за изградба на дом за стари лица. Значи, се она што е фактички на нив ни е потребно и каде што е потребно. Јас пак ќе се вратам и ќе подпрашам во врска со руралните средини.
Има ли воопшто начин да се направи тој сервис, затоа што свесни сме дека во Македонија огромен е бројот, за жал, на селата, нели, кои што се напуштени од младите луѓе, миграцијата, град, село и така натаму, села, велам, во кои што се останати само стари лица. Постои ли начин да се развие некаква мрежа за сите тие села да бидат офатени и барем еднаш неделно тие стари луѓе да бидат посетени и од, е да кажемо, таква некаква служба? Дали работите воопшто на таква идеја, на развивање на таква мрежа? Секако дека се предвидува, значи, и може да се направи, јако е рурален средина. Значи, невладиниот сектор тука треба да изигра многу голема улога. Преку истражување на потребите на старите лица, значи, во зависност од местото каде што живеат. И така треба да се прилагодиме. Значи, неминовно, за да го подобриме квалитетот на старите лица, независно каде живе, значи, ние мора да работиме заеднички. Имаме гледач, ме јавуваат од режијата. Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Се јавуваме од Свети Николе. Да, повелете. Свети Николе така... беа активни едно време на оваа тема, јас колку што се сеќавам. Може би сте од таа организација. Само се извинам, само ја молам режијата погласно ако може во студио, слабо ја слушаме гледачката. Ало, ало. Да, повелете. Ја слушам одлично. Да. Сакам да прашам конкретно за условите за сместување во домови за стари лица. Се работи за две стари лица, брачен пар, кои живеат во едно рурално село каде што нема услови веќе за нив. Па ме интересира. Имат некое примање од 100 евра, отприлика. Некоја земеделска пензија. Заедно? Заедно стоја? Да, заедно, да. Имат два сина и една ќерка. Добре. Едниот син е невработен, знаете, вработен е во многу слаба фирма. Така речи, така и другиот. Так. И сино и знаете, со многу ниски примања, едва и за преживување. Имат нешто имот земја од некои 3-4 ектари. Меѓутоа, таа земја не се обработува. Остава одалечено од градските населби. Па дали, дали нивното семејство е расположено овие лица да ги смести во дом за стари лица, или е тоа нивна желба? Па видите, јас првпат ја гледам сега вашата емисија, не знам дали од скоро е почната. Дали релативно скоро, нови сме, да, од минатата така, недела и секој ден не има одесет. И не е дискутирано на таа тема, меѓутоа родителите... се возрастни на 76-78 години, немокни се за работа, а домашни, мислам, синовите и снајте немат услови да ги примат. Така е, да. Па, но, велам, дали нивна волја е тоа? Мене ме интересира, дали, например, има мисля, шанси за да се конкурира во тие државни домови, има услови. Еве ке добиете одговор. Ви благодариме за јавувањето. Но сепак мора да нагласиме дека ние како институција не можеме со сила да ги носиме доколку тие не изразат желба да бидат сместени или нивните синови и ќерки. Видете, ја сакам да прашам доколку падне договор. Пошто и старите родители гледаат оти децата се немоќни да ги земат кај нив. Немат простор, немат средства да ги чуват, а они не можат да останат таму. Значи имаат да право да бидат сместени, да се обратат до најблискиот центар, сега вие не знаеме Свети каде Николе, живеат. Рекла, Свети Николе. Свети Николе. По Свети Николскиот центар, они ќе си ја спроведат постапката, доколку сакаат, пак да нагласам, не смееме ние да присилуваме некого да оди во старски дом да биде сместен, ако не сака. Значи, ќе ја спроведат постапката, по ова што вие го кажувате, јас како социјален работник и познавајќи го Законот за социјална заштита, имаат право да бидат сместени. И со оглед на тоа што ја спомнавте, таа мала земичка, таму во Законот има определено колку, доколку не влегува како приход таа земја во, за сместување или за остварување на било кое право во областта на социјалната заштита. Ако... надевам дека и објаснивме на... Да, добро, гледачката се исклучи. Благодариме за јавувањето. Сакам да споменам уште еден сегмент кој што може би е малце надвор од темава, но сепак се однесува за старите лица. Сведоци сме сите дека во последно време особено
Во медиумите многу често ќе слушнеме информација за злоставување на стари лица, на оние кои што живеат сами, нели пљачкосување и така натаму. Што може државата или невладиниот сектор во таа смисла да направи, да помогне за да ги заштити овие лица? Па, за жал, како што кажавме, може би малце и табу тема злоупотребата на старите лица. Значи, да разнесеме дека злоупотребата може да биде физичка, психичка, сексуална злоупотреба. Значи, се видете сме за неколку пати на телевизија, каде што претежно стари лица кои што живеат сами и имаат, да речеме, пензија, односно примања, се злоупотребувани, односно дали им ја одземена пензијата, дали се тие физички измалтретирани, може би не на некој места, значи сексуално злоупотребени. Тие може да бидат во надворешната околина, меѓутоа има често и податоци дека може би и тие се злоупотребувани во институциите. Знаеме дека старите лица се доста чувствителни во однос на бидејќи имаат, да речеме, послаби коски, па секоја нивна повреда на фатална, значи тие понатаму би можеле со еден удар да бидат сместени, да им се скрши рака или нога, да било како да бидат сместени во болници. Значи сето тоа, како што кажав, за жал е табу тема, ние немам, не знам колку е процетуално се имат јавено, мислам дека постои една линија на злоупотреба. Не знам колку има таков податок. Дали вие имате работа? Ние имаме посебно одделение за социјално вклучување и за насилство. Покрај за останатите лица и за старите лица. Значи, од деца до старите лица. Немам информација, значи тоа одделение секако дека има информација колку, меѓутоа јас ја немам таа информација. Да. Можна да се заштити. Има секако дека доаѓаат и пријавуваат стари лица, меѓутоа за жал се уште онат страв постои. Па како да го пријавам, па тој е мој син или небитно или комшија или било што да е. Често се дешава кога доаѓаат, кај мене доаѓале и вика, вистина па синот ми ја зема речеме пензијата. И веднаш ние тогаш ги платуваме странката, кај треба колегите посетуваат дома, значи испитуваат, дури се поднесуваат и кривични пријави, мислам, во однос на тоа. Меѓутоа, сепак, на тоа повеќе, еве, веќе и во центрите за социјална работа, значи, со постоење на овие оделенија, значи, постепено, значи, се проширува во однос на помош на заштита на старите лица од насилство. Така. Ние сме, значи, на крајот на нашата емисија, дури малку и го прегазивме терминот. Знаев јас дека е ова тема за која што има многу да се зборува. Ке се навраќаме повторно на оваа тема, од други агли ќе разгледуваме, со други соговорници, може би и натаму, повторно со вас и така натаму. Како и да, една порака за крај дека старите лица треба да се сакаат. Старите лица се секогаш со нас, тие треба да се чувствуваат љубени, интегрирани, особено од најблиските, и сите заедно да се бориме за таа вон институционална грижа за старите лица, што подразбира нивно, првенствено нивно згрижување во нивниот дом, оној дом во кој што живееле и го граделе своето семејство и останување тука до крајот на животот. Мислам, ви се заблагодарувам за учеството нели во денешната емисија. Почитувани гледачи, вам ви се заблагодарувам за вниманието и во поканувам утре во истото време од 10 часот повторно на оваа фреквенција телевизија 24 Вести, емисија 24 за животот. Довидување, имате убав ден.